Добър ден, ученици! Днес как имаме час по предметът машинство и други сектори. Той е предмет, който се изучва в първа година средносрочно образование машинска струха. Аз съм Зоран Петков, наставник в Средното общинско училище Никола Карев Струмица. Основни информации за часът. Часът е от модуларната единица в работуване и можности за напредуване в секторът машинство. Наставната единица е можности за напредуване и патеки за кариерен развой в сектора от машинство. Това са очакуваните резултати с завършването на часот, това са активности, които ще бъдат проведени за време на часот и критериуми за оценуване за спогладуването на часот, който го имаме денеска от ваша страна. Общи характеристики. Предности са идентификувани на можностите за напредък и въобичайните патеки за кариерен развой в рамките на сектора от машинство. Изготвяване национални стандарти на занимания у насока на нивна съответност на различните нива в сектора от машинство и баранията на пазарът на труд. Прикажуване на начинът, на кой настанава специализацията, кога индивидуални работници се движат от едно на друго ниво в рамките на сектора на заниманието. Движението в нивоата ке го разгледам понатаме, ке би обяснато в техотна част, какво е това движение от едно в друго ниво. Поминувам понатаме на работни места и нивоа в организациите. Определено работно место не може да се да представя точен водич за нивото на отговорност, що го има лицето на това работно место. Лице е в улога на супервизор в една организация, по друга работна организация може да работи на исто работно место, но и како лице на по-висока менеджерска позиция. Категориите са индикативни, показателни, не са точно стриктно дефинирани, не са строго дефинирани, а отредени работни места се повторуват затоа што изтражуванията на проблематиката укажуваат дека тие представуват различни нивоа в различни организации. Помощен персонал и персонал за поддръжка, како например сметководители, административци и така натаму, може да постоят в самата индустрия. Зависно от потребите на индустрията, значи имаме помощен персонал започнено в самата индустрия. Образование и обука в индустрията. Образованието и обуката в индустрията в най-голем дел се обезбедува преко мрежа на специализирани даватели на вакви услуги, явни и приватни, включително институции за пълнотамошно и високо образование. Ваквите даватели на образовани услуги нудат редовни и водредно образование, учени преко работа, развой на технички вещини и континуиран професионален развой. Образованието, що се обезбедва, включва обуки за стекнување квалификации и за стекнување сертификати, кои што привлекуваат јавно финансирање, например, обуки за дефицитарни занимања, предвидени во оперативниот план на владата на Република Северна Македонија за намалување на невработеността и учење без акредитација, кое што не привлекува јавно финансирање. Учење преко работа и други форми на образование. Това е следната точка, която ще е разработена по-натаму в час. Учението преко работа претежно се квалифицира в две различни категории. Стажиране, учение за нает, за млади луѓе и нови вработени и развој на текувани вещини, што е наметнато со закон или во форма на континуиран професионален развој, можност за напредување. Други форми на образование, кои што ги задоволуваат законските барања или конкретните барања на машинскиот сектор се дополнителни програми и квалификации, што обично траат кратко, технички специализирани курсиви и интегрирана обука и програми за оценување. Фази на кариерен развој. Фазата 1 е формирање на кариерата, значи кариерен развој офаќа повеќе фази. Фазата 1 е формирање на кариера. Фазата 2 – напредување во кариерата. Фазата 3
одржување на кариерата и фаза 4 доста кариера. Овие фази се дадени подолу во еден диаграм. Диаграмот ни представува како се движи напредувањето и успешноста на поединецот во секој од фазите. Како што гледате во диаграмот, во првата фаза, диаграмот е нестабилен, тоа е првата фаза формирање на кариерата, се движи во некои нагорни и надолни линии. Во фазата 2 напредување во кариерата, веќе диаграмот оди во некоја нагорна линија, каде што веќе во фазата 3, диаграмот, односно кривата на успешноста се стабилизира и оди во некој, речи се, константен тек. При што во фазата 4, досната кариера, може да остане на истото ниво кривата, може да оди нешто благо погоре или може да се спушта подолу. Ќе ги разгледам понатаму во предавањето сите овие фази поединечно, што фаќаат, на која возраст и што се случува со професионалниот развој и успешноста на секој од поединците во овие фази. Фазата 1 – формирање кариера. Карактеристики на оваа фаза се: оваа фаза се постигнува на возраст од 18 до 25 годишна возраст, влез на единката во работната организација и добивање на првото вработување. Овде кај се случува вовед во работата, навикнување на работната средина, мерење на собствените способности, учење и прилагодување. Треба да се спомне дека само 47% од оние кои првпат се вработуваат на оваа возраст ја добиваат работата која ја посакувале и планирале. Факти од истражувањето. Потребно е да се помине период од 6 до 8 години од донесување одлука за одредена посакувана кариера до нејзиното формирање. Проблеми кои што се јавуваат во оваа фаза. Недостаток на свест за себе и своите способности, добивање автентични информации за кариерата кои се разликуваат од оние добиени од семејството и пријателите, што тоа значи? Тоа значи дека семејството и пријателите не формираат една слика за нас и нашата кариера, меѓутоа, со влегувањето на работа, таму добиваме автентични информации за тоа каква е нашата кариера, колку се нашите способности и тука настануваат некои судири и разведување во погледите, кои што сме ги имали, кои што не ги посочуваат во околината, и разликување на реалноста од очекувањето. Едно сме очекувале, меѓутоа, кога сме се сретне во реалноста, испанува нешто сосем друго. Тоа се нешто кои што се случуваат во фазата 1, односно во формирање на кариерата. Фазата 2, напредување во кариерата. Тоа е вториот дел од диаграмот, каде што реков дека напредувањето оди во некоја нагорна линија. Карактеристики на оваа фаза се: оваа фаза се очекува да се достигне на возраст од 30 до 35 години до 40 до 45 години. Тоа е најкреативен период во професионалниот развој и најчувствителен и незначен во однос на поврзаноста со личниот и семејниот живот. Нова возраст веќе се формира семејниот живот кај поединката. Очекувањето од семејството се едни, очекувањето во кариерата се други и тука најдуваат некои различности. При што во оваа фаза се случува донесување одлуки за балансирање на работата и семејството или превладување на едното на другото. Зависно секој поединец одлучува дали ќе најде баланс меѓу овие две работи, меѓу работата и семејството, или некој од овие работи ќе превладува над другото. Се случува одмерување на способностите, стабилизација на кариерата, социализација со организацијата и стекнување на потребната сигурност. Веќе единката се стабилизира во организацијата во која што работи, се социализира и се стекну со некоја потребна сигурност која што треба да има понатаму во својата кариера. Најголема поддршка од страна на работната организација кон вработените со високо поставени цели и кон оние за кои се смета дека може да се вклучат во програми за брз професионален развој. Проблеми кои се јавуваат во оваа фаза на напредување се интензивно преиспитување
на остварените и неостварените желби и премногу ниска или премногу висока амбициозност на единките. Фаза 3 – одржување на кариерата. Карактеристики на оваа фаза се дека се постигнува на возраст од некаде 40-45 години до 50-55 години. Форма на повторна евалуација на кариерата и текот на животот. Поврзано со работната организација, добар професионален статус и стабилна кариера, големи промени во животот и кариерата, влијание на промените во семејството, свест за текот на животот, подобрување на финансиската ситуација и промена на економските, безбедностните и други околности во околината. Фазата 4 – досната кариера. Се заклевате на дегеремо, тоа беше од на последниот дел, каде што рековме дека кариерата може да остане на истото ниво, може да одене малку нагоре, а може да доде и до спуштање на самата крива на кариерата. Характеристики на оваа фаза се достигнува, значи оваа фаза на возраст некаде 50 до 55 години, до пензионирање, почеток на слабење на моќта и влијањето во организацијата, како и слабење на подготвеността за одговор на работните барања. Значи веќе опаѓаат способностите на поединката и се осеќа слабење на моќта и влијањето во самата организација во која што поединката работи. Соочување со остварениот максимум во кариерата и сваќање на реалноста за немање време за некои професионални сонови. Значи нешто сме планирали во животот, меѓутоа не сме успеале се да реализираме до на планираното и тука доаѓа до соочување со реалност. Проблеми кои што се јавуваат во оваа фаза се жртви на негативни стереотипи или предрасуди за непродуктивност, неефикасност, ниска мотивираност и способност за работа. Пренесување на искуството и стекнатото знаење на помлади колеги. Значи се очекува од оние кои што се веќе достигнале до врвот и доснат кариера да голем дел од оноа искуство и стекнати знаење кои што ги имаат во затекот на работењето да ги пренесат на помладите колеги. Нивоа на кариерен развој. На самото работно место вработениот добива дополнителна обука, плата или други бенефиции со цел да се подготви за зголемување на одговорностите и работните задачи, да стекне поголемо искуство, пракса, што би му возможило да се движи нагоре по вертикална скала. Постоја два вида на движење во самата организација, напредување, хоризонтално и вертикално. Хоризонтална позиција на движење, позиција на исток иерархиско ниво, но трансфер во друг сектор. Ова им возможува на вработените да се запознаат со целокупната работа на организацијата и стекнување по големи социјални кругови или кариерни мрежи. Вертикално нагорен развој. Треба да спомнам дека во вертикалното движење има два вида. Вертикален нагорен развој и вертикален надолен развој, кој што понатаму ќе го разгледаме. Вертикалниот нагорен развој представува непосакуван развој, носи зголемување на одговорностите и искачување на едно скалело на хиерархиска скала нагоре. Со тоа се зголемува и статусот на вработениот во организацијата, но и бенефициите. Се подразбира повисоки примања, награди, повисока плата и така натаму, така натаму. Другиот вид на вертикален развој е вертикалниот надолен развој на кариерата. Вработениот се спушта на некоја планинска позиција со цел да добие основа, знаење или искуство во одредена област. Со еден збор да кажам да го надокнади тоа што не го стекнал предходните години или со својата наобразба или со текот на работењето. Конкретен пример за работни нивоа. Овде како биде даден конкретен пример за работни нивоа. Категории на вработените во компанијата Ванхол, Македонија, Скопје. Еве го примерот. Каде што од самиот пример гледаме дека имаме 7 нивоа на вертикален развој, каде што во нивото најдолу, најниското ниво, во ова ниво спаѓаат работните места маскирач или индустријски шивач. Нивото Б
Тоа е скалила погоре, каде што спаѓаат другите видови на занимања, оние што се побитни за таа организација, каде што се столар, фарбар, предприемач, електричар за инсталации, инсталатор, интериер, екстериер, монтер на пневматика и хидравлика и така на така натаму. Следното повиско ниво, нивото С, спаѓаат занимања кои што се уште побитни за дејността со која што се занимава ванко, тука се автолимар и заварувач. Следното ниво Д, други занимања со повисок ранг за оваа фирма, фарбар лакерач, електротехничар, техничар за механика, техничар за одржување и така натаму. Следното ниво, тоа е веќе петото ниво, се наоѓа тим лидер, техничар за квалитет, уште повисоко скалено нагоре во вертикалниот развој, IT координатор, односно координатор за информативни техники, инженер за дизайн, инженер за одржување, координатор на безбедност и здравје при работата, и во највисокото ниво, седмото ниво, тоа е нивото Г, супервизор, координатор на инженеринг, инженер во производство. Ова е еден конкретен пример за вертикалната поставеност на занимањата во компанијата Ванхо Македонија. Со таа денешна час го завршивме, ќе ви дадам една задача за да изработите со цел за подобро да ја совладате она што денеска ви беше предавање. А задачата е истражите ги можностите за напредување на знаењата во системот на образование и обука за вашата струка и наведете неколку начини на кои може да продолжите понатаму со напредувањето во кариерата. Обрнете внимание на формите на образование и обука наведени овде, формите кои што беа наведени некаде на почетокот на самото предавање. Испратете ги резултатите од истражувањето до вашиот предметен професор или наставник. Толку беше за денеска часот. Се надавам дека успешно го реализиравме часот и ја разрвме темата за денеска што беше наведена. И ви благодарам на вниманието.